Се подготвува еден единствен извештај за причините за смртта на 28-годишната родилка од Свети Николе, која почина во Штипската клиничка болница пред повеќе од еден месец, информира министерот за здравство Венко Филипче. Тој забележа дека изготвени се извештаите од комисијата која формираше Министерството за здравство и наодите од судска медицина. Комисијата работи на еден единствен извештај кој што ќе произлезе и од увидот и од извештајот од Институтот за судска медицина. Се чекаше затоа што дел од членовите на комисија користеа годишен одмор. Сега веќе работи комисијата, јас искрено верувам дека следната недела ќе го имаме завршниот извештај. 28-годишната родилка Маја Паневска од Свети Николе почина на акушерското оделение во клиничката болница, откако роди здраво машко дете. Паневска имала нормална бременост како прворотка. Завршниот извештај треба да ги даде одговорите за причините за нејзината смрт, а кој ги чека и нејзиното семејство.